За неколку дена ќе биде монтирана и бина на градскиот плоштад овде и секако ќе имаме една убава новогодишна програма, која што ќе биде исполнета со голем број на културни настани од домашни интерпретатори, тргнувајќи од наши кумановчанки и кумановчани, и секако ја очекуваме и Антонија Гиговска, тука ќе се случат и традиционално сите оние настани, почнувајќи, значи, од нашите најмлади, со нивно присуство, присуство на Дедо Мраз, Дедо Мраз на мотор и сите оние традиционални активности кои што секоја година во пресрет на новата година ги организираме како општина. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите сограѓани што ќе бидат составен дел од овие новогодишни празници и на тимот кој што работеше за организација на овој новогодишен базар во Куманово, кој што сакаме да стане традиција и од година во година неговата содржина да се збогатува.